Ајде, добар ден. Добар ден. Гледај како те чекам. Како ме чекаш? Со кафе в раце. Кај си, Иви? Кај си, а не? Дали си добар? Имаш гледано нешто од емисиите? Како не? Прво нешто што правиме во Югото? Пиеме кафе. Не, јакаме вратата малце посилно да не ми падне. А, вратата посилно, чекај јас. А, така. Мене ми е грев да ја удрам. Не, бре, удри, ова машка кола е. Дај ми го кафето. Ама земи си, чекај, први појас ќе клај си. Е, така. Ова е едно... Немаме навика ние за појас. Клаваш појас? Или поретко? Само на отворено. На отворено? Ама знаеш зошто ова? За да ти клам бубица. Аха, добро. Ова со финта е се, значи мораш да клаеш појас. Супер. И плюс да дај ми убав пример. Ај се повели кафенце, двете исти и се земи си кој сакаш. Кој бил? Кој сакаш? Штом се исти? Да. Микел ќе ни дава кафенце. Да. Јас ќе си го клам овде, имам едно за кафе, да, ти се враце ќе се држиш, пошто Југото само едно има овде. Вака ќе го држам. Да, е па живее, Лијане, добре дојде и Добре те најдов, конечно. Сезона, да. Конечно, после толку договарања. Од прва сезона те барам, ако се сеќаваш, во четврта ете успеавме. Конечно да се најдиме и да си поправиме муабет вака по битолските улици. Мислам дека ќе биде Абе ќе ни биде забавно. Да возиме? Како Јуџето? Јуџето е супер, да ти кажам. Немам возено, да ти кажам, Јуџе, многу сакам. Никогаш не си била во Југо до сега? Не. Не си возела? Ти си ќерка на шофер, како така? Треба ниту сум возела, ниту сум влегла во Југо. А на што полагаше, ако полагаше? На Тико. На Тико, а, да. Во тој период беше ти тиковците кога беа. Јас кога полагав, тоа беше... Знам и сестра ми на Тико. Не знам. 2000-та. Да. Виде како знам. Да, 2000, 2001 така нешто. Тој период знам и сестра ми тоа. Тој период на Тико, да. На Тико полагав. На прво Еднаш ме паднаја. Тоа е нормално. Да. Еднаш ме паднаја и после и градска и тестоите мислам дека не се сеќавам, одамна беше ми. Беше пред 25 години. А ти имаш 26. Да, јас 26, така да одамна беше. Битно е како се осеќаш. Така е. Дали не се битни годините. Знам дека си добар шофер, дали сега се чувствуваш ти онака стабилен шофер да можеш да возиш секаде, на пример? Јас веќе возам секаде. Низ цела Македонија? Низ цела Македонија и надвор од Македонија, низ цела Европа. Супер, бре. Возам и Австралија. Вистина, однопаку? Однопаку возам, да. Таму волан. Така да можам сега да возам. Да клаиме еден волан кај Југото овде. Може, може, тоа како овие што се за полагање. Да, и педали. Не, бе, ќе може да го направиме тоа некој ден, да направиме некој чашит. Може. А не, што пресети во моментов? Работиш со музика, освен знам дека си цело време со настапи, ама дали снимаш песни нови, нешто албумче, Снимам и песни, спотови? Снимам и спотои. Е, тоа е битно. Актуелна, вредна како никогаш до сега, значи Како никогаш до сега. Како никогаш до сега, да. Си работиш ти цел живот, зашто? Да, работам цел живот, меѓутоа ете многу, многу работа. Малце спотоите и новите песни така ги потргнавме настрана. Ама сега решив за секоја песна што ќе ја снимам да снимам и спот. Тоа е паметно. Да биде и за слушање и за гледање. Така е, тоа е паметно, луѓето тоа. 100 по Рихтер снимивме спот. Видов, да, го гледа, баш вчера го гледав спотот, ја знаев песната, видов дека ја објави, ама спотот го немав гледано и си реков вчера чекај да ѕирнам. Тој е веќе пуштен во етер, се гледа. На Зисо син му видов дека модел е. Да, да. Тој и Сара ни беа така како глумци во спотот. Се снима уште, мислам се сними, веќе е готов спотот, се работи, се монтира за најновата песна Жена, која, значи, сигурна сум дека ќе Да не е како дека ќе ова на биде хит. Антонија Гиговска. Не. Тоа да не е забавно. Ова е, Во смисла. па да, е забавна. Море годење. Некоја како брза балада е. Песна што никогаш ја, мислам, таква песна не сум имала до сега во Кариерата. Во кариерата. И многу е уба, значи гарантирам, јас мислам дека таа песна ќе Па добро, ќе стане хит. Ти имаш вкус за музика дефинитивно. Значи, Предност знаеш има да, овој мајци, не бе си нема има лента таму. Си има лента, тој таму треба да Сите имаме предност тука во Битола. Е, тоа е, знаеш, кој ќе речат во Скопје многу тешко е да возиш, како не било во Скопје полесно. Мајка ми стално ми вели кога ќе се возиме и кога ќе има некој друг во колата и а не застани овде, тој не, вика мајка ми, таја има предност секаде. Ќе седеме полиција овде, ќе не застани, не. Не, Виде, можеш да ме нема казни. шанси. Не, ама прописно си оде во лентата. И да се вратам на На песната. На песната. Песната е генерално за не лично жените? За мене, значи за жената. Колку е храбра, колку е пожртвувана, Да. Се прави само да биде среќна и да го добие тоа што го сака. Точно. Мислам дека во точна емисија го почна овој муабет за жена, бидејќи знаеш кога ја почнав емисијата, воопшто првата емисија кога е снимена на Југо? На 8 март. На денот на жената. И Така. баш е убав момент, еве, вака многу сакам да зборам, да, посебно и за жени, оти ги почитувам жените и сама знаеш дека сум израсна со три жени дома, Па, три да, мајки. Жените го вртат светот, јас не дека сум жена, ама и тоа е факт, тоа е вистина дека се за жена се прави. Па добро, да, за жена порано и се убивале. Војни се прават за жена. Војни се правеле, жените имале династии, ги растуриле, ги кленале, правеле, точно така. пустеле. Е, сега што И сакав да ја опишам, мислам, не јас, ја опиша писателката. Авторот на тој текст, Кои се авторите? Ајде, Анита Даева го пишеше така, текстот. Да ги поздравиме. Дејан Момировски, музика и аранжман. Тој ти е тимот, јас како што гледам вака во песните, времиња наназад, тој ти е Па времиња наназад работам со одбрани луѓе, одбран тим. Тим кој го знае, кој ги знае моите желби, моите квалитети и знаат едноставно што сакам и што би успеала. Како да се извади најдоброто од тебе и така натаму. Да. А не, со кафето по битолски и вода пиеме. Овде имаме една пелагонка. Ич не пијам вода, да ти кажам. Како не пиеш, пијач си? Ич не пијам. Тоа ми е најголемата мана, што вода не пијам воопшто. Еве ти водичка, ако сакаш да си се пелагонка, наша битолска. Ето така. Нормално. Кој си е негде таму, слободно, да, кога сакаш. Кафето ми е многу убаво. Поздрав до Микел. Вистина се топ. Чекај да виж ти какви дарови ти носам после. Сакам поклони, да ти кажам. Знам дека сакаш. Кој ти било? Сакам изненадувања. Кој ти било најголемото изненадување или најчудно изненадување во животот што си го имала? Уф. Најголемо изненадување. Да, не мора да е позитивно. Имало многу. Еве го Зиско. Ете го поздравив. Ете го поздравивме Зиско. Ме изненади керка ми еднаш ко дојде од Германија. Тоа ми беше убо изненадување. Не сум имала непријатни изненадувања. Сите ми биле убави. Немало нешто така да ми е непријатно или неубо или не знам. Генерално добри изненадувања. Генерално да, генерално добри. Најмногу, знаеш ти, мислам, кога изненади? Кога покажа талентот за глумење. Во филмот? Во филмот. Тогаш јас се изненадив. Така, ама тогаш сите се изненадивме. Јас сум знаела да глумам. Вистина, значи ти имаш талент, твојот глас е звучен, мелозвучен, значи добро пееш, супер ги пееш сите песни, можеш и да збораш како наратор, супер боја имаш, ама глумата некако ти легна, а не, а? Па, ето, кога давал Господ дал. Ќе рече, ајде овде, нека ајде, има. Ќе истурам се тука, нека има. Ама вистина, мислам, добро се снајде, така? Да, се сеќаше баш слободно. Знаеш како, работевме со професионалци. Да. И знаеш, кога работиш со професионалци, учиш од нив. Е, па да. Гледаш тие како се понашат, тие како работат. И применуваш на тебе, да. Нормално. Едноставно купваш и го применуваш тоа. Прва и последна улога? Не си имала? Прва и последна улога. Има желба вака се да. Не последна, значи. Имаш уште една? Се спрема нешто. Се спрема нешто? Да, се спрема нешто. Ајде да видиме што. Така да нема да ми е последна улога. Ексклузивна да имам? Па, ќе имаш, да. Ајде, кратко нешто откри ми. Се спрема нешто, да, како Филм? Па продолжение, ми. Мора да има продолжение. Па застана таму кај што застана и сега мора да има продолжение. Имаме многу, многу што да се сработи, што да се кажи во тоа продолжение. Знаеш дека сме повторно заедно, скоро сите од групата. Да. Јас, Рубин, Стив, Кармата, Зиско, Вангел како Мажевски, басист, да. Мажевски, и колегата мој вокал, машки вокал во групата. Стив. Башка од Стив. Значи имаме уште еден. Аха. Тоше. Добро, значи поголем така состав се. Од, да. Тоше, кичевчанец, а живее во Струга. Пред два дена го имавме нашиот прв настап во еден ресторан во Скопје. Да се множат и Да ти кажам, презадоволна сум од сите. Преубо поминавме. Ресторанот беше преполн. Да не беше ресторан Котле? Не беше Котле, не. Како беше? Овој беше Котура. А, Котура, да. На К. Котура. Јас нешто денес сум настроен онака, не, Знаеш како Чекај, ти имаме предност сега ние. Секогаш имам предност со југото, се станете. Снимаме. Што се викат, на овој не му е гајле ако не удри нас, ние гајле. Ми нема гајле во југото железо. Нема гајле ова. Нема така да видиш, ќе си речат, ќе знае како возам сега по улица. Не, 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 јуѓето ти е петка. Тамане бе, тамане, да, какви ги има. Е, какви ги има. Какви ги има. Супер. Имаш една интересна песна, многу позната, Добар знак. Да. Имаш изјавено дека таа е твоја песна, нешто тука се случи, некој друг ја препеа, што се случи? Па, ја снимаја многу на TikTok. Е, така нешто. И срби, и македонци, и многу пејачи. Да. Мене ми е кеф што стварно ја. Таа не е романска песна, романска. Таа е романска песна, да. Румунска. Таа е румунска песна, Mare supărare. Mare supărare, да. Прва јас ја препеав. Да. И песната стана хит како Добар знак. Да. Во Македонија ја донесе ти. Во Македонија македонската верзија, во Хрватска, во Црна Гора, во Србија српската верзија, да. И да кажам една анекдота за песната, кој ќе ми ја побарат, ми се меша македонскиот со српскиот. И сега брзо на еден, во Велес на питијадата кога бевме и ја спремивме за да ја свириме, секунда, знаеш, секунда фалеше да влезам во српската верзија. Леле, вака препотев, препотев, знаеш како може ќе се збуниш нормално. Да. Македонска, српска, ако е моја песната. Милион песни имаш во главата, ми е кеф, да, ми е кеф што стварно стана хит таа песна. И ја сакат, и ја барат, двете верзии ги барат. Тебе која ти е подобро, македонската или српската? Македонската, нормално. Именно да ти кажам. Таа е прва снимена, после е снимена српската верзија, како, пошто снимевме и српски албум со осум песни, од кои имаше и македонски верзии и српски верзии. Така да ми е една од подрагите песни. Во Србија, таму Хрватска имаш настапи? Има побарувачка, меѓутоа, знаеш како, јас секогаш си се пронаоѓам тука и сакам да си работам тука, во Македонија. А имам, Добро, како да не. Добро, ти си патриот, си остани во Битола, да, не се пресели, на пример, во Скопје. Ама баш во Битола, значи, еве, Скопје, патуваме скоро секој ден. Па е, нека е човек, значи не е нешто. Значи, толку голем хаос е Скопје. Да, да, да. И викам, ќе патувам, ама таму да живеам, не. Не, нема шанси. Си го сакам градот Скопје, цела Македонија генерално си ја сакам, ама сакам да си живеам тука, па и гледај како ме врати Господ баш кај што сум родена и кај што сум порасната. Но, таа е твоја тука мала. Учев, да, во дворот од техничко, тука сум, баш. Техничко беше? Средно бев техничко, е, сега, тука имаше една интересна, знам дека Елпида беше, и јас бев Елпида. Имаше една интересна анекдота. Кога си сакала средно да се запишеш, те одбиле дека си била немузикална. Да, музичко се запишав и не ме примија музичко. Да, значи професорите од музичко ти рекле ти, чупе, не си музикална. Директорот не ме прими. Кој беше? Еве да го поздравам, Јонче. Јонче? Да. Не ме прими Јонче. Што ти рече, ти не си за музика? Не замервам. Така требало да биде. Дарбата од Господ не може никој да ти ја земи, тоа е факт. Дали ќе бев музичко или немаше да бидам музичко, јас пак го работам тоа што го знам да го работам и што ми го подарил Господ. Да. Ти знаеш да пееш македонски трилери, што ги велат, српски трилери, бугарски трилери, румунски, има такви? Да. Знаеш ги, владееш. Има. Се правиш по слух, никогаш не си се учела? Никогаш. Толку знаеш да ја испееш и Селин Дион. И сега Вангел ми вика, бидејќи Вангел е професор во музичко, ти ми вика си апсолутен слух, слухиста. Му викам, може сум, не знам, ама го правам тоа што го осеќам јас, не, да, не дека сум учела или. Точно, ама Селин Дион некако ти е легната, ми се чини тотално на гласот, што ја испеа во француската песна од неа, таа направи тотален бум тогаш. Загла се држеше гласот, тржан беше вака, кога се фати загла. Таму беше, да, на француската. Дали стигна таа песна до Селин Дион, дали имаше реакција на која? Не знам, искрено. Сигурно е стигната, знаеш, генерално и тебе да ти испее некој песна, ќе сакаш да видиш. Да, мислам по тоа што многу пати беше тргната од YouTube таа песна, а ја тргат авторите. Авторите на ова. Заштитени се песните, јас, значи не и затоа немам замерки. Смисло, ти не ги земаш авторските права, само ја Не ги земам авторските права, ма ете, му смета, не знам. Не знам која е причината. Да. Не знам која е причината, ама ете смета и многу пати е повлечена од YouTube. Да, чудна работа. Ама таа си е на Фейсбук. Да, ама во секој случај таму се фатија за глава цела српска естрада. Да. Дали сметаш дека сум горда на себе за тоа? Дали сметаш дека си најдобар вокал во цела Ex-Yu? Не. Кој е подобар? Тоа не можам јас да го кажам. Тоа го кажува публиката и работата што ја имам. Па тоа го кажува публиката. Има добри пеачи, ми се да се разбереме, да бидиме искрени. Има добри, ама кој е подобар од тебе? Ти вистина си талент и дарба. Не знам. Ти што мислиш? Не знам, некаде е сигурно скриен. Јас до сега не знам. Значи ти си најдобра до сега. Пак ќе кажам, може да, може не. Знаеш како, не може секој да те сака. Така е, во секој случај. Некој ќе рече дека е, како да не таја, сега има и подобри. Може има подобри, да. Да. Е, јас сум добра за себе, за мојата публика, секој си има своја публика, секој си е добар. Така е, секој има место под ова небо. Да, за секој има место под ова небо и секој, пак ќе кажам, има своја публика. Точно. Пример, публиката на Теја не иди кај мене. Да. Јас не го нудам тоа што го нуди Теја. Збораш за Теја Таировиќ? Да. Одиш кај неа на концерт? Сум била заедно со неа на концерт на иста бина во Швајцарија сме. Добра музика прави Теја биле за неа, да. Публиката го кажува тоа, значи беше преполно. И за нас, и за Теја. Така е. Значи што Теја нуди нешто друго. Си пее жената, немам ништо против. Ама нуди нешто плюс. Јас што никогаш не би го понудила тоа. Да, да, да. Тоа играњето. Прво не знам да играм како неа. Да. Добро, игрурно имаш одено? Имам. Помала? Да. Е, таму не се научи нешто. Да, па добро, играш? Друго и тоа играње, друго е ова. Да, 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 знам дека и твоите Ги знам сите ора, мајка ми, татко ми беа игрорци и во Илинден се запознаја. Така и се зедоа мајка ми и татко ми. Да. А јас кога почнав бев во Турунџев, првата турнеја ми беше со Александар Турунџев во Хрватска. Е, сега После одев во Битола 94, да. Како јас одев како пеачка. Да. Ама одев на сите проби и ги научив сите ора. Да, ги спомнавме мајка ти и татко ти неколку пати. Татко ти веќе не е меѓу нас, а знам дека бил многу добар пеач. Татко ми од кога почина, тогаш можев да објавам неколку видеа на седенка, така, во приватна атмосфера, кај што си пеевме двајцата, иначе дури беше жив не смеев такво нешто да направам. Зашо, не те оставаше ли? Не сакаше многу да се експонира, тој си беше така беше повлечен. Не, ми беше муабетот во смисла, тој како пејач, онака да имал добар глас. Многу, дали, да. Кој совет ти го имаше тебе го наследив неговиот талент. Што најчесто тој те советуваше, што ти велеше, на пример, за ете ти да си ја сакам работата, да си ја работам најпрофесионално, најкултурно како што треба. И многу, многу не ми се мешаше во работата, бидејќи гледаше дека сум успешна во тоа што го правам, така да не Дека супер си тераш. Да. Кој ти се меша многу во работата? Мајка ми. Да? Поздрав за мајка ми, ама најмногу ми се меша, некогаш дури идиме до кавга. Викам, жено, не ми се мешај, те молам. Возрасна сум, знам како треба да правам. Најголем критичар ми е, дали позитивно или негативно. Ама некој мора така да те вели. Мора. Мора. Не може да ти ќе легнеш на брашно, а тебе ќе се рече супер е се. Мора. Зошто сега ова го правиш? Што се експонираш толку, гледаш дека многу коментираат? А бре, тоа му е работа, значи на народот нека коментира. Порталите гледаш дека многу пишат, нека пишат. Па добро се, ти си јавна личност, ќе видиш. Не можам да ги спречам. Да, не можеш да ги спречиш никој. Не можам никој да спречам, ни народот да коментира, ниту порталите да пишат. Сега, знаеш, порталите пишат позитивно за мене. Да. Јас ни тоа не можам да го спречам, ниту ги терам, ниту ете. Тоа е популарноста, тоа е професијата да, наша. Популарноста сега некако се смена, јас барем таква перцепција имам, ако грешам, поправи ме. Политичарите прават песни, како Максим Димитриевски, така, а пејачите прават скандали. Да. Тоа порано обратно беше. Пејачите сами си прават скандали за да бидат популарни, да бидат интересни. Еве јас без да ги натерам ме направи популарна. Фала му многу, многу сум благодарна. Секој сака да е популарен, нормално. Добро, да, секој пак ќе кажам, значи, не можеш на, како викат, на едно поле со народ, не можеш врата да поставиш. Така. Е, ова ти беше добар муабет. Да. Добра, добра, добра порака. Да. Вака заклучок на се до сега што се имаше десено. Да. Едно време Не можеш да ги спречиш. Да, едно време пушеше цигари, па ги откажа. Како успеа да се откажеш од цигари? Видов дека ми штетат. На гласот и на здравјето? Да, на гласот. Прво на гласот, на здравјето не осетив никаква штета, бидејќи бев многу, колку пушев јас, една година пушев и не пушев многу. Една година? Една година, само значи, толку. Значи, запознав во таа година ти го пушеш да, цигари? Да. Добро. И видов дека стварно ми штетат. Почна гласот да ми се здебелва, да немам фалсетот, фалсетот го изгубив. И викам, вака само си реков. Значи, Господ му дал дарба на докторите за да лечат луѓе, да бидат едноставно хумани, да ги лечат луѓето за да оздрават. На некој си му дал друга дарба, за да нормално да преживее, да печали, да има за леб. Ти дал глас. Мене ми го дал гласот јас да пеам, свесно самата да се, пеам и да живеам од тоа. И сега јас тоа да си го запустам и да го лутам Господ, нема шанси. Добро, само значи, вака ја фрлив пакетата, ја фрлив пакетата и реков, тука крај и нема повеќе никогаш да запалам цигара и толку. Значи, еве пејачки сите што сте, да знаете, чим може Јането, можат и сите да се откажат. Секој може, да, секој треба може. Желба, така? Да, треба желба, цврста волја и се се успева во животот, ако се сака, се ќе успееш. Ето така, не? Сега ќе видам овде дали има едно паркингче, ако можам да позастанам, сакам Поклоните да ми ги дадеш? Ајде, едва. Дарови ли дарови? Еве, на постојка тука ќе застанеме. На постојка да влезе, овде кај мене в комши. Ете вака. Сега да видиш што ти носам. Чекај, вака да го Кажи ми, дали сакаш животинки? Уф, имам папагалче дома. Папагалче имаш, куче, маче, нешто имаш? Сакам, ама не можам да чувам ради тоа што не сум дома. Папагалот ќе го затворам, нека седи, нека пишти што сака, нека прави. Да. Е, па тогаш вака, овде има храна за кучиња и мачиња од Пет Плюс, ти доделува. Фала многу. Сигурно имаш улични мачиња и кучиња кои Има пред зграда колку сакаш, ќе ги искористиме. Фала многу. Пет Плюс за, ако ништо повеќе, за уличните кучиња, секогаш се грижиме да не се гладни, посебно и сега пошто и зима. Точно така. Е, сега ти си јавна личност. Треба си секогаш убаво средена. Ти давам едно третманче во Ива Бјути да си се средиш. Поздрав до Маца. Поздрав до Маца, да. Знам дека таму одиш, сакам, да, одам во Ива. Фала многу. Ете, така. Ќе ги посетам обавезно. И чекај, овде имам едно кај го кладов, овде со телефонот ми го скри. Чекај да видиме. Ајде. Оптика Диоптрика, кај Марија, наочарчиња да си земиш. Треба да го проверам диоптерот, но малце ми е Марија е специјалист во таа област. Да, да. Поздрав и до Марија. Ќе си одиш таму, ќе си Фала многу. Попуст. Да можам тука. И тука ги имам моите нови поддржувачи, Будуар. Ова ти е италијански бренд на оригинални парфеми. Малце, дај. И тука имаш еден сет за коса и за тело. Ти подаруваат од таму, се наоѓаат во Блис. И да ти кажам, нашиот познат Блис. Да, и да ти кажам право, одлична, одлична колекција на парфеми. Бев, нек не се заљубив во четири, немам толку можност да ги купам. Парфеми никогаш не се доста. Никогаш не се доста, да. Никогаш. Една полица вака имам, некој толку, некој толку. Да. Значи, ете, ова мислам дека ако одиш ќе се заљубиш и ти во голем дел од нив, уникатни, Кој нема да се заљуби во парфеми? Да, оригинали, ама уникатни. Така да, тоа беше се, мислам дека не изоставив ништо, не изоставив ништо. Не, чекај, не, ако сакаш уште на пелагонка водичка ти давам. Не, доста е. Да се испијам дома. Да, ќе свртиме се уште едно кругче. Ќе одиш дома или сакаш да те носам на ручек аурум? Дома, дома, дома. Дома ручек јас ќе правам. А ти ќе правиш ручек. Еј, да бе, знам дека готвиш баги. Да, јас ќе правам ручек. Што готвиш најмногу? Најмногу морска храна, заљубена сум во морска храна. Да. Тоа не е специфично за готвење? Специфично е, да. Специфично е, ама го совладам. Кога го готвиш нон-стоп и пратам многу рецепти, многу сакам морска храна. Сакам суши, сакам ракчиња, сакам лосос. А и денес ми е овошен ден, да се пофалам. А имаш ли она Да, диета? Имам. Не е диета, самата си правам. Знаеш како, сам колку што си го познаваш организмот и телото, никој не ти ги познава. Да, така е. Самата знам што ми смета, што ми одговара и си правам еднаш во неделата обавезно. Ајвар правиш? Не правам. Знаеш да правиш? Знам да правам, ама не правам. Многу е мачен, да ти кажам. Мачен е, да ти, да, вистина. Многу е мачен. Ниту имам место кај да го правам. Да, знам. Вака ќе си купиш од негде и Вака ќе си купам, да ти кажам, од Веро ќе си купам, ако ќе ми се пријади. Едно ајварче. Ми се пријадва редовно. Па убаво е, да ти кажам, со ајварчето и јас понекогаш си купам, а не правиме дома и ние. И за во петок е убаво кога ќе се пости и така да. А постиш? Супер е. Постам редовно сега. Редовно? Да. И сите пости ги правиш? Не, не можам да ги правам сите пости ради тоа што многу патувам. Да. се наоѓаш и на наставни, на свирки, на се и сешто. Не можам да постам. Дај кажи ми вака, за крај некоја интересна случка, нешто што ти се случило вака од милион настани имаш поминато настапи. Оф, ќе ја памтам една случка, одев на снимање во Сител на Мерак Меана. Тоа беше пред некоја година и на брзина, знаеш, ние жените како се спремаме. На брзина жените? На брзина се спремаме. Јас на брзина се спремам. 2 сати. Секогаш чекам последен момент за да спаковам дали било чевли, фустани или било шо. И како што ми беа наредени чевлите, земање ми две леви. Исти? И едната беше лакована, другата беше кожна. Мат. Мат. Имат, немат. Може таков ти е стилот. Ко стигнав таму, ко ќе видам, шо ќе видам, две леви. Сите ме чекаат да почнеме да снимаме, јас уште необлечена. И одам во студиото и викам: „Помагајте, луѓе, вака и вака, две леви чевли имам“, и Тања тогаш. Стефановска. Стефановска. Поздрав, Тања. „Чекај, Данче, јас“, ние Данче си викаме. „Данче, јас имам. 39 се, ама дај ги 39, 39“, реков. А ти што носиш? 40. Е, па добро, да, тука е. Реков, 39, нека се, ќе издржам, нека стегат, ама да поминам некако. И така поминав со на Данчето, Данчето. Чевлите. И тоа ми беше така една Не, ја прашав едно прашање, и тебе ќе те прашам, скапа си? Во која смисла? Ете, ти знај ми некој за пеење, за свадба, за настани. Не. Еве, работата покажа дека не е многу скапо. Не знам што да кажам. Генерално сите велат кој ќе прават свадба, скапа е музиката. Знаеш како, кога имаш пари ти да направиш свадба, ќе одделиш пари, музиката е најважна. Бога ми, така е. Без музика не можеш ништо да направиш. Да. Кој има, ќе си дозволи, ќе си приушти нормално. Ајде, имаме свадби, имаме настапи. Последно време таа цена што ја кажуваме и викат: „Нема проблем, готово, нема проблем.“ Да, е, па се добро. А не тоа да ти пее на свадба е вистина убав момент. Па добро, сега, Квалитет е, реално, така. Дека не правиме штимунг, не правиме добра журка, правиме. Нормално, сега, ако не се пофалам сама, сега. Кој ќе те пофали? Како беше? Па добро, ме фали ме устото и ќе те искинам, така вика, ти умре ѓупката што ме фалеше. Ете така, нели, ово, извини се. Се извинуваме за терминот. Да. Не, не, така. Па сега добро, и сите сме луѓе. Така е узре, да. Сите сме луѓе, тоа е поговорка што сите ја кажуваме. Само да не знаеш оти толку треба кај нас едно зборче и нешто се, а не е таја мисла. Сите си ги сакам да ти кажам. Сите можам вака да направам муабет. Да, во смисла, ти си, знам, народен човек си цело време, стално си опкорена со луѓе, е се некогаш идат моменти кај што може ќе имаш и температура, така, значи, не знам, нема се чувствуваш добро. Така. Нема можеш да работиш, а мораш да работиш. Што правиш во тие моменти? Работам. Немаш одмор на крај. Работам, ќе се наклюкам апчиња од дома, парацетамоли, тоа што имам се. Ама тоа не е добро, секако така? Ама секако иде ред. Свадбата е нешто што Си била со температура на свадба? Сум била, како не, и со температура и зарипната и секако сум била. Тоа е нешто што не можеш да го одложиш, не можеш да го откажеш, нема реприза. Така. Си дал збор, са 300, 400 луѓе се што те чекаат ти да му направиш штимунг, да му направиш забава. Е, тешко е. Кој ќе речат пејат шубо му е лесно си пеи, ама не е баш така. Не е лесно. Не е лесно, некогаш ти се плаче, а мораш да пееш. Така е. Јас знам, така да, не знам кој од пејачите беше баш на денот на погребот на неговата мајка, тој требаше да настапи на фестивал, дали на И јас после погребот на татко ми по два дена пеев. Ете така, да, се тоа ти е работа, да. Свадба. Тоа ти е работа. Го погребавме на роден денот мој. Знам дека беше така, не ќе да го спомнам тој момент, оти Ако, значи, тие се луѓе што мора да ги спомнуваме. Добро, да, тоа е така, вистина. Да, треба да ги спомнуваме и да живеат во нас. Знам дека и ти беше странство моментот кога почина татко ти, не беше тука, значи тоа е болен момент. Нема, тоа е таква е нашата работа што некогаш ќе бидеме тука, некогаш нема да бидеме тука. А ти треба си насмеан на настани и така натаму. Точно. Точно така. Тоа е тоа што ги прави музичарите силни, а пред се ти си жена. И големи. Си силна, да. И големи. И големи како луѓе, така да вистина огромна почит кон сите музичари и жени. И тоа е тоа, не. Мими, Битола ни е мала изгледа за муабетов. За муабетот, да, ама и за концептот на емисијата. До Скопје треба да одиме. Ја, 30 на минути, толку точно, околу пола сат ги правам. Ајде, кажи ми се уште за крај некоја порака, така да ги разведриме малку гледачите. порака, освен да кажам да бидат луѓето позитивни, да се сакат себе си, да не гледат, да си го гледат едноставно својот живот, бидејќи е еден, нема да ни дадат друг живот, нема реприза животот. Така. Така да бидете среќни, сакајте се, не мислете лошо, не мислете друг некој што напраил, како напраил. Едноставно гледајте си за себе. Јас викам, не носете туѓи чевли. Ете така, освен некогаш кој ќе треба да на настап. Од Анчето да ти ги дај. Да, па макар и мали. Е, гледаш, ако носиш туѓи чевли, ќе ти бидат мали. Ќе ти бидат тесни или ќе те боли малце. Тесни ќе ти бидат и ќе те боли, и ќе ти се напрати и плускајци и се. И жулјо и жулјо и се. Затоа носете си ги своите чевли и Така, ти, Ането, рече животот е еден, а јас велам дека југото е еден-еден. И југото е, да. 1100 кубици, тоа значи. Еден-еден е? Еден-еден. Ете така, Ане, фала ти. Да ти е здраво и живо, не зеде, не врати. Тоа е најважно. Нема проблем, ова четири сезони, чим ги тера, одлично е. Па од кога го имаш? Одамна го имаш? Па од 2018 го купив. Браво. Ето, го возам. Тоа ми е единствена кола. Здраве си го возиш. Единствена кола и за до продавница, и за приватно, и за сегде, да, професионално. И за професионално. Убо си помина во југото? Преубо. Преубо, задоволна си од се? Презадоволна, фала ти многу. После толку договарање, Бога ми, требаше. После толку време, после толку сезони се договоривме и успеавме да се видиме, да си направиме муабет. Кога ќе има нешто ново ќе те барам. Обавезно, тука сум да се. И ексклузивно да биде. Ете, имавме мала ексклузива. Премиерно, да. Премиерно во Јуџето. Ете така, Ане, фала ти премногу. Фала ти и тебе. Убав ден да си имаш, убав ден да имате вие, се гледаме. Поздрав до сите, чао, чао. Се гледаме за брзо. Ете така, на некој настап. Така.